Секој фрагмент од сликата е дел од мозаикот. Речиси секогаш не достига најважната слика за тој да биде целосен. Особено кога се работи за толку круцијално прашање, како што е правото да се биде слободен народ. На неуспокоениот Балкан, правото да се освои слободата е се уште недефинирана категорија. Токму затоа не достигаат клучните фрагменти и мозаикот не може да се склопи. А веќе 21. век го живееме тука, на Балкан. Македонците на тој пат кон освојување на слободата ги помнат 1903 година Илинденското востание, величествената народно-слободителна борба и асномските одлуки во манастирот Прохор Пчински, кога се ставени темелите на македонската држава, како и референдумското за самостојна Република Македонија во 1991 година. Во 20. век Европа влезе со големи и нескриени надежи. Набргу се покажа дека тоа не било така. Страотни војни, делби, преселби, чемер, долга бесконечност. Нецивилизирани судири на цивилизирани народи. Црв на сомнежот. Никогаш до тога светот не се мразал толку силно. Новиот светски поредок стапуваше на сцена. Потребно ли беше Европа толку силно да се замрази за да се исцртаат нејзините нови граници? Во 40-тите години од 20. век светот беше во војна. Јавачот на апокалипсата, Адолф Хитлер, му објави војна на светот. На 1 септември 1939 година почна Втората светска војна. Малку помалку 21 година беше поминала од крајот на Првата светска војна. Трупите на нацистот Хитлер навлегува во Полска.
всеобщата војна беше зафатен целиот свет. На 6 април 1941 година војната стигна во Македонија. Германските штуки го надлетаа Скопје и истурија бомба. Истиот ден беше бомбардиран и Белград, главниот град на Југославија. Откако народот не сакаше да влезе во фашистичката оска. На 7 април беше бомбардиран и македонскиот град Велес, а набргу потоа силите на фашистичката оска навлегоа во Ватарска Македонија. Во текот на краткотрајниот блицкриг, кралството Југославија ја покажа сета своја смелост и капитулантство на сопствената политичка елита. На 17 април беше подпишана безусловната капитулација на Југославија, со што престана да постои како држава во своите дотогашни граници. Војската иде! Българските и германските войски заемат местата си. От името на фюрера Адолф Хитлер, германският генерал обявява предаването на града на българските власти.